се наоѓали Арбен Таравари на Чикор до Илинденска број 2. Официјално и од СДСМ и од Алијанса за албанците демантираа дека засега има некакви преговори. Сепак, според неофицијалните информации на телевизија 24 од висок владин функционер, разговори има и тоа лично меѓу Димитар Ковачевски и веде лидерот на Алијанса Таравари. Според истиот функционер, одлука за евентуален влез нема ниту во СДСМ, ниту во Алијанса. Се опипува пулсот, но и се мери што тоа би добиле, а што би изгубиле двете партии од евентуалното влегување на Таравари во владата. Според истиот функционер, намаса за сега нема конкретна понуда, но доколку Таравари реши да ги пресели 8-те пратеници во владајачките редови, најмалку ќе може да смета на тројца министри. Во официјалните ставови пак и во власта разногласие. Ковачевски тврди не се преговара со Таравари, но неговата заменичка најавува зголемување на мнозинството. Кое по позиционирањето на БЕСА, логично е да се зголеми само со Алијанса за албанците. Дополнително дека власта смета на плюс 8 пратеници, најави лидерот на Демократскиот сојуз. Ковачевски не знае на кои пратеници мислил неговиот коалициски партнер во владата Трајанов. Во моментов не се разговарало за конкретна соработка во дел на приклучување кон владата, но ме радува дека ставовите кои што се однесуваат на еднината на државата имаат подршка во партијата Алијанса на албанците. Од друга страна пак од Алијанса за албанците и официјално и неофицијално на иста позиција. Понуда за влегување во влада нема. Доколку ја добијат во партијата ќе се дебатира. Ќе се измери што добиваат, а што губат. Сепак, според неофицијалните информации, опцијата за евентуален влез се отворила. Дилемата според делот со партиците на Таравари не е како да се оправда евентуалното влегување во влада, туку колку Алијанса би останала внатре до некои избори и дали тоа би се исплатило партиски. Ние како политичка партија сме изјавиле неколку пати дека до моментот кога збориме немаме конкретна понуда од владеачкото мнозинство до Алијанса за албанците за пристапување кон владата. Јас сум горд на тоа, ако има желба од мнозинството Алијанса за албанците да биде дел од мнозинството, затоа што предпоставувам и внатрешните чинители и надворешните пријатели кај Алијанса за албанците гледат солиден партнер. Сепак, доколку прогнозите на коалицијскиот партнер на Ковачевски Трајанов се исполнат, а и најавите кои ги брифира функционерот владата, Ковачевски може би ке нема веќе проблеми со кворумот кој често му се случува во собранието. Но сепак, за отворање на уставот, ке му фалат најмалку 7 гласа, доколку власта успее да го примисли или пак смени Диме Велковски.